Денеска Македонската православна црква го празнува Свети Никола, една од најголемите слави во Тетовско. На утринска литургија во црквата Свети Никола присуствуваа голем број верници од Тетово. Свети Николај Чудотворец се смета за заштитник на морињата. На бродовите обично се наоѓала иконата на светителот и спроти денот на славењето бродовите застанувале каде и да се наоѓаат, а морнарите ја давале својата почит кон светителот. Токму на овие големи празници секогаш црквата не повикувала да го слушаме гласот Господов и да одиме по неговиот пат, а за тој пат пострадале безбројни маченици кои ги жртвувале своите животи, за да им биде добро на луѓето, да би ги спаселе и да би ја оплемениле и облагородиле човековата душа, за да би ја повратиле на нејзиниот праизвор кон Бога и таа да биде чиста, света, еднаква како била кога дакнува Господ Бог тогаш во човекот. Но таа света наука, на света наука го посветил својот живот денешниот голем Божји светител Николај Финикијски Чудотворец. Тој од своето рано детство се напојувал со евангелска мудрост и чиста вера, одејќи по патот на смирението, се воздигнал во духовната височини, се здобил со богатството на духот и верата и милосрдието. Тетовци денеска запалија свеча за здравје. На оние кои Свети Никола го празнуваат како семејна слава, свештениците им ги прережаа славските колачи. Празнуваат и оние чии имиња се Никола, Николина, Коле. Денес е Свети Никола, архиепископ Мирликијски Чудотворец. Во Тетово најмногу се слави. Нашата домашна слава е Свети Никола исто така. Прекрасно е на богослужбите, на литургиите, да дочекаме уште многу, многу години, за многу години да ние. Па многу има, највише Свети Никола слава у Тетово. И по селава, највише Свети Никола. Па најмногу од сите празници се слави Свети Никола, најраспространето е. Уште додека бил свештеник во својот крај, Никола бил познат по својата дарежливост. Луѓето го сметале за светител и често бил повикуван на помош од страна на болните, несреќните и немоќните.